Соки Поки, расказ Мариовци Кршоборци. Тргнал Пео со група свои селани в планина, за борина. Арно ама никој не понесол секира. И кога дошле во планината и ги побарале секирите да сечат, сите почнале да се жалат. Но тука бил Пео да ја нареди работата и почнал да ги советува. Знаете што, браќа? Еве што ми текна мене. Јас ќе се качам на боров и ќе го фатам за врв, а вие фаќајте се еден за друг за нозе. Првиот за моиве, се разбира. Од нашата тежина борот ќе се искорне и ние ќе си го однесеме дома цел и ќе си го поделиме. Лошо ли ви викам? Се качил Пео на борот и го фатил за врв. За неговите нозе се фатил еден од селаните, за него друг, за овој трет и така редум до последниот. Борот го поднаведнал врвот, но далеку бил од корнење. Тогаш Пео привикнал одозгора: Држете се, браќа! Добро да си плукнам на рацете, да земеме троа сила, и го испуштил врвот, та сите селани се нашле на земја еден врз друг. Пео паднал врз селаните кои мошне се испребиле. Некој скршил нога, друг рака, а еден и ребрата и почнал веќе да умира, а Пео го теши. Што се смееш, пријателе? И јас си го удрив коленцето. И станал да си отишол дома да им раскаже на жените како се бере борина без секири.